Свлечиштето кај Исти Бања мора да биде санирано, категоричен е министерот Горан Сугарески. Неговата изјава доаѓа откако настанатиот одрон на патот Македонска Каменица — Кочани повторно им прави проблеми на возачите, но е опасност и за нивната безбедност. Во делот на одроните да се појавуваат, ние сме свесни, јас редовно добивам информации од страна на Јавното претпријатие за државни патишта и ние бараме начин како тоа да во наредниот период го решиме, бидејќи може да настане навистина тешка хаварија, да не дај Боже да има погинато луѓе и така натаму, и затоа работиме на надминување на тој проблем. Од Македонија пат информираа дека на ова свлечиште веќе се работи, а во тек се темелни испитувања и мерења на свлечиштето. Станува збор за поголемо свлечиште. Потребна е детална анализа на просторот и утврдување на постапката за целосно расчистување на овој постојано критичен дел од патниот правец. Моментално, преку скенирање на критичниот дел се вршат темелни испитувања и мерење на свлечиштето. Во текот на наредните денови ќе се пристапи кон обезбедување на просторот и целосна санација на критичната точка. Информираат од Македонија пат. Според најавите на службите од Јавното претпријатие Државни патишта, до крајот на наредната недела се очекува да заврши анализата на зафатеното подрачје и веднаш да започнат градежните активности за санација на просторот. Најавуваат дека во тој период патниот правец ќе биде целосно затворен за сообраќај, истиот ќе се одвива по алтернативни патишта.